Поминато годишните катастрофални поплави во општина Новаци кога за да се спаси селото од водената стихија, Новачкиот пат претерпи големи оштетувања, односно беше пресечен и се направиа три пропусти за истекување на водата во земјоделските површини. Градоначалникот Котевски вели дека сега местното население може да биде мирно, затоа што сето тоа допринесе за спречување на идни поплавувања во Новаци. Овој дел беше многу оштетен за време на поплавите 2015 година и сега е саниран во должина скоро од 1 километр. Тука е асфалтиран, а, ни треба само уште оној финиот слој и ќе продолжиме понатаму да го асфалтираме преку мостот на река Црна и 150 метра од, од мостот натаму. Имаме три испусти направено овдека, нашите земјоделци да бидат безбедни, бидејќи ќе има проток на водата, Ако не се случи нешто понатаму, јас не верам да се случи, бидејќи обезбедени сте. Градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски со така информираше дека река Црна во должина од 50 километри, е исчистена од крупна и ситна вегетација, а треба да се започне и со детално чистење на реката. Со програмата на владата на Република Македонија е предвидено чистење детално чистење на коритото на река Црна во должина од 50 километри од Прилеп до Скочивир. Општина Новаци беше зафатена од поплави на почетокот на февруари 2015 година, како последица на обилните врнежи кои ја зафатија Република Македонија. Големата количина на дождови поплави дел од земјоделските површини и предизвика штети во неколку домакинства во Новаци.